Чест ми е денеска да ви презентирам ново достигнување на медицината во областа на диагностиката, каде што се работи за 3D налаз на еден пациент кој требаше да биде опериран од вродена срцева мана. Тој пациент е од странство, дојде кај нас за испитување, ги направивме сите испитувања и требаше да добие и операција на срце, меѓутоа некои од параметрите не беа така баш доволно јасни и имаше различни мислења и од странски наши консултанти, а и од тука од нашиот тим. Така да јас се одлучив да направиме, и ова е прв пат во Македонија, да се направи 3D репродукција на налазот на компјутерскиот налаз на тој млад човек кој има вродена тешка срцева аномалија. Ова е сега резултатот кој го добивме, кај што се гледат сите крвни садови и целото срце буквално во реална димензија и секако овде се прави и еден отвор кај што се гледат и сите отвори на срцето и сите крвни садови, бидејќи овде тој млад човек има и аномално влевање, овој крвен сад е дупло застапен и тој се аномално влева од другата страна, што исто така е една така поретка аномалија. Меѓутоа, суштинското беше за овој пациент дали е за операција или не. Бидејќи тој како тетралогија фало се водеше и така е воден цело време, а всушност се работи за сосем друга аномалија, каде што десната комора преку тој отвор кој требаше да се затвори, всушност тука излегува 2/3 од ортата и практично десната комора пумпа во двете страни, и во ортата и во пулмоналната артерија. И то на ваков начин можеме идеално да го видиме отворот кој оди за пулмоналната артерија, тоа е за циркулацијата во плуќата, и отворот кој оди во однос на пумпањето на крвта во целото тело. Со други зборови, за мене како хирург едно огромно достигнување, каде што можам да направам комплетната анализа, да се види објективно како тоа изгледа реално и на база на тоа да се постави и вистинската диагноза. Во овој случај, за овој пациент, после сите овие анализи и реалниот модел 3D на неговото срце, ни кажува дека овој пациент не е за операција, дека природата за него направила регулација таква да тој може да живее уште некои години со оваа аномалија и негово решение е трансплантација на срце. Така да, ова е она што сакав да го презентирам на јавноста и сето ова се случува во Македонија. Благодарам.